فالله الله كل شيء بلي لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشيا اكو اي قران مسبوشتي من اقلانينا اقلانينا تاچه سه поклоним почетним акурам хашия мутасаттен и че се запресе от што мин хашия билла от страх от Аллах куран е толку силен и мощен и як човек слуша куран никакво сълза да му потече никакво сърце да му затрепери وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا بل الله أكو يفرنك فرنك كوني بوي سيوشي كوران نقوة السرطة دا برابطي نقوة دا كوشة دا سناشي от что? От страсту на Аллах и дечи той говоре говор на Аллах جل جلاله принесу يам Бухари و حديث دكا пейгамер صلى الله عليه وسلم реку من سعر الشحارة بصدق кое че го моли Аллах да падне шехид со искренност بلغه الله منازل الشهداء وان مات في الاشهر الله رسول دوتن чему даде позиција на шехид и да умре на смртна постела добро дома во кревет ама кој ќе го моли на него види човек ако го моли на него ќе рече на него истину во Аллах овозможни средства да одам да постам твојата куќа чапа ја му давам гаранција дека во Аллахи ако е истин искрен и со чистије, дека Аллах тоа ќе му го направи. Аллах ќе му го спочи. Не е за ништо, вама, кене залике Аллахи асира, нема ништо тешко за Аллах. Само човек е искрен. Во дола, во имане, во нешто. Толку Аллах ќе не джелево, ќе му ги отвори нему вратите на здравје, на береќе, на богатство и на спокој. Затоа, вие знаете кој пример, само кратко ќе го спомнам, тој пример Бухари Муслим ан салаха за оние тројца кои патуваа во пустина патуваа во пустина тројца фи мен кане кабликум од оние кои беа пред вас ова го кажува пејгамбер на сахаби вика ги фати невреме тие тројца и тие се засолнија во пештера кога влегува во пештера на влезот во пештерата се попречи камен камен тие турка не може да се влезе. Вика, не може, ништо не се слуша. Камен на влезот, во среда пустина, никој не ги слуша, никој не може да помогне, и ти остана тројца. И што река? Што ќе прават? Кој ќе ги крутуни? Па види што е еден од тих. Па кале, па бухум ли ба? Ова значи во Бухари. Па еден на друг си рекла. Кој рече еден на друг? Значи тие тројца меѓусебно се ја прават пловет. إنه والله يا هؤلاء أو في جميع الله لا ينجيكم إلا سيبك وما سيطواسيا نموش نيكو دان اسباسي وصف ناشا تا إسكرانوس فليدعو كل رجل منكم بما يعلم أنه قد صدق فيه نكا سيكو دوا سيكا نبرد دوانا الله دا قزامولي со најискрено дело што го направи во живот, може би Аллах за атер на тоа дело ќе не спаси. Значи вака, затворени во пештера нема истинс. На да направиме дова, тие меѓу себе тројца да се договараат, да направиме искрена дова. Кое ни е дело најискрено во живот? Кое дело имаш нешто што имаш направено најискрено? Што вели Хасан ел-Басри? Вика нашите добри генерации, кога некој од нив легнуваше да спие во кревет, во постел, во спална, ќе легнеше да спие и ќе се преправа дека спие, да види дали жена му се успала. Па кога ќе потврди, ќе се увери дека жена му спие, тој потјорган ќе се повлечел, ќе земел аптест и ќе кланял два рекати намаз, без никој да знае, освен тој и Аллах ќе рече да. Е, ова се вика искрен. Па овие тројца викат, ајде да го замолиме Аллах, со наше дело кое сметаме дека е најдобро дело сме го направиле во живот. Има ли човек сега во овој момент да размисли дело што го направил за Аллах ќе речеме? Кое никој не знае, никој друг освен ти Аллах ќе речеме. И кое мислиш дека тоа дело ќе те спаси?
zadnja Allah će dođe dana. I ovo je trojica, kako što znate, ta dobra, znači od hadis na prigao selja, u hadis Buhari Muslim, vi kaj bio to tim što reče? Ja znači imam roditelji stari, pa se povsi, jedna večer zato s njim, ne im dama litru na žena, litru na deset mlijeko, to neka ne im dam roditelji. Znači, mlijeko ko će deo na večer sovci, će ga izloza, će napunil jedan sad, со млеко и го носам кај татко му, кај мајка му. Кога тие ќе се напијале, после ќе однесам на жени на деца. Една вечер рече зато с ним. Кога дојдов тие беа успани, татко и мајка се успале. И ја вика цела ноќ, тој зато му држи во раце. Не е дадо, ниту на жена, ниту на деца. Се до сабајле. Кога сабајле се разбудија, кога ме гледа на нозе, ја стојам со млеко. Бојдам мајка, бојдам татко. О, Аллах, ти знаеш дека ова работа. Јас сум ја направил за моите родители. Тоа беше чиста и искрена и вочки заради твоето лице, заради твоето задоволство, Аллах. И беше тогаш камерон се помести малку, меѓутоа не е доволно да излеземе. Па почина вториот. Рече Аллах, ти знаеш дека јас имам бинту Ам. Се не искам да зборувам, значи за ова проповед бидеше широка тема, јас имам девојка од Аџо, која многу ја сакав, а таа не ме сакаше. Ја барав, не ми се одзва. Се додека една година падна во тешка ситуација. Па дојде да побара пари, 250 динари. 250 динари! И реков ќе ти дадам, ако бидеш моја. И на крај таа немаше чаре, отиде па пак после се врати. Главна, нема што да издржава. Потребни се пари, за јадење, за пиење, и тогаш прифати. И рече, која застана со неја, како што застанува сопруг со сопруга, значи во состојба, маж со жена. И таа почна да се тресе и ми рече, немој да ме обезчестуваш. Немој да ме обезчестуваш. Плаши се од Аллах. Ова јас не го правам од задоволство, ова го правам од зор, од мака. И рече, тогаш се уплаши од Аллах и ги дадо парите и ја го слободна си, без да ја тука. О Аллах, ако ова го направи, заради тебе, ти знаеш најдобро во Аллах. Помогни ми. И избави ни од ова состојба во која се роѓаме и каменот се помести. Меѓутоа пак, уште малку фали. Не доволно да излезе ме. Па третиот. Третиот што рече? О Аллах, ја бев газда. Бев шеф. Кај мене работаа луѓе со надница. Па на секој што работеше му го плачав. Секој што работеше му го давам. Ама еден човек замина без да му земе неговиот хак, без да земе неговата плата. Јас дека тие негова плата или негови пари ги земав, ги инвестирав. И тие се множаја, се множаја. Па после неколку време дојде тој човекот и ми рече, а човек, знаеш дека е зработил кај тебе? Да. Го барам хакот. Рече, бурим земи. Валла во хадис помога четири работи. Земај ги кравине, земај ги камилине, земај го добитокот и земај ги робовине. Робови. Знаме ти четири работи. Значи, тие пари што ги имам од работникот, тој ги инвестирал. Значи, инвестирал во овци, во крави, во камили и во робови. Робови знаете, пора нема робови, ови се продава во робови. И во кура пишува. Тахриру ракабе. Они кои ќе ослободи роб, колку е вредно, вредна награда. И рече јас му реков, а тој ми вели, ете стах се, и греш ти мајка со мене, ја нема толку палата. Мојата палата беше ми тук, мова бава чудо. Рече, ова е све твоја земја. Јас со твоите пари инвестирам и ти се намножи, земај, носи. И рече, о Аллах, ти знаеш, дека тоа што го направи со твој работник, го направи искрено заради тебе, Аллах. Па затоа Аллах избави ни од оваа ситуација. И вика, во Аллахи, каменот кој се попречи пред влезот на пештерата, се тргна и тие се гуртулија и се спасија. Со што се спасија? Со искреноста во нивните дела спрема Аллах Џелел Џелалу. Затоа